here. What an unusual year 2020 has been. Здраво до учесниците на конференцијата Activate. Јас сум Стив Вимбл. Колку необична година беше 2020. Се надевав дека ќе присуствам на конференцијата, но фалам на Бог за технологијата, што можеме сега да снимаме пораки и да ги праќаме. Темата за која сакам да зборувам ми беше испратена на германски со англиски превод. И ќе се обидам да ја прочитам на германски. За жал нема некој овде што знае и може да ме прови. Мојата тема за денес е: не смееш да размислуваш само за големи работи или само за мали работи. Ова е важна тема, бидејќи кога станува збор за водството во црквата, не треба да размислуваме само за големи нешта, стратешки, практични, туку и за мали. Треба да размислуваме и за двете. Ова би го споредил со возење на кола. Кога возите кола, автомобил, треба да знаете каде одите, тоа е големата слика, да внимавате на патот, но во исто време треба да внимавате и на малите работи, како, например, температурата во колата, светлото дали е вклучено или не, или ако влезе некоја пчела во автомобилот. Станува најднаш многу важна работа, бидејќи ако пчелата ве касне, може да предизвикате несреќа. Пред некое време, мојата сопруга ми кажа дека автомобилот прави чуден звук. Го зедов мојот син со мене и се возевме. О, имаше ужасен звук. Излегол од автомобилот и видов дека гумата е издишана и колата подрипнуваше. Му кажав на синот: како мајка ти ја возе вака? Тој рече: па мајка ми рече кога вози побргу не се приметува. Ја однесовме веднаш на сервис и ја поправија гумата. И се вративме безбедно дома. Има една интересна поука во Библијата, во Лука 9:11. Таму гледаме дека Исус се фокусира на големите, но и на малите работи. Зборува за нахранувањето на 5000 мажи. Таму пишува, кога народот тргна по него, тој ги прими и им зборуваше за Божјото царство и ги оздравуваше оние кои имаа потреба од исцелување. Значи, гледаме две работи. Ги поучуваше на Божјото царство, ама и ги оздравуваше оние што имаа потреба. Подоцна, 12 дојдоа при него и му рекоа: отпушти го народот да оди во околните села, за да најде преноќиште и храна, зашто тука сме на пусто место. Гледате, некој од луѓето во тимот на Исус забележали детали. Исус им рече: вие дајте им да јадат. А тие рекоа: ние немаме повеќе од 5 леба и 2 риби. Освен тоа, како ќе нахраниме за толку голем народ? Бидејќи беа 5000 мажи без жени и деца. Исус им кажа: седнете ги во купчиња од по 50. И така направија. Сите испоседна. Тој ги зеде 5 леба и 2 риби. Погледна кон небото, ги благослови и ги раскрши, и им ги даде на учениците за тие да ги разделат на луѓето. И сите се наситија и на крајот останаа од парчињата 12 кошници. О, ми се допаѓа овој текст. Ова чудо е прекрасно со умножувањето на лебовите. Се спомнуваат големи нешта, гледаме чудо, но исто така гледаме и развој на водството. Исус се справува со голема толпа, визијата Божја се исполнува, но гледаме дека Исус укажува и на некои детали. Ни се зборува за 5 леба и 2 риби. Ни се спомнува за групи од по 50 луѓе. Ни се дават мали детали како Исус благодари,
го дава лебот и не го прави сам, иако можеше. И на крајот ни се спомнува детал дека останале 12 кошници со храна. Така, ако Исус можеше истовремено да мисли и на големите, на малите нешта, треба и ние, кога станува збор за црквеното водство. Но мора да признаеме дека сите сме различни. Некои луѓе се фокусираат на големата слика, а на деталите – не. За нив тоа се занемарливи работи. Обножувањето на храната, тоа се важните нешта. Други пак се надарени од Бог да ги забележуваат малите работи, кои што се исто така вредни. И ако не ги забележат и не се поправат, може да донесат голема штета. Ние често сме фокусирани на едното или на другото, а имаме потреба едни од други. Сакам да зборам за три големи нешта по однос на црковното водство и три мали нешта, кои исто така се важни за црковниот живот. Трите големи нешта се: прво, содржината на тоа што го проповедаме; второ, заедницата; и трето, градењето на водачите. Прво, содржината на тоа што го проповедаме. Верувам дека луѓето доаѓаат во локалната црква пред се за духовно да се нахранат. Духовното хранење во локалната црква е примарно нешто. Јас сакам да слушам славење. Но за луѓето е важно што ќе земат со нив од духовната храна. Кога станува збор за содржината на проповета, јас бев долги години од еден тим, а потоа со Джеки се преселивме каде што сме сега, во градот Дурбин, каде го предесе задоволството пред 9 години. И бев одговорен за проповедањето, т.е. духовната храна на таа локална црква. We'd come up with a good idea for a preaching series, and when we got to just the second last week, првата година за мене беше многу стресна. Открив дека имаме серии на проповедање. What we decided to do is to plan a little further in advance. So, и си викав, леле, следната недела морам да смислам нешто ново. А открив и дека е добро да планирам однапред за неколку недели што ќе зборувам. И затоа на календар ги ставивме сите недели во текот на годината, само основните нешта. И почнавме да размислуваме за три месеци однапред за серии на проповеди. И за годината веќе во просек имавме 9 различни серии проповеди. И тие се важни за животот на локалната црква. Овие 9 серии траат 4 до 6 недели секоја, и кога завршуваат летните одмори на крајот на школската година, во Јужна Африка ние имаме 4 школски семестри, и при секој семестар имаме серии. Започнуваме со тринеделна серија, која што се нарекува «Вклучи се», која ги потикнува луѓето да се вклучат во локалната црква. Продолжуваме со 6-неделна серија, на кои ги покануваме луѓето во групи да ги слушат неделните проповеди и да дискутираат. Потоа имаме серија од Евангелијата, следните 6 недели. Имаме и серија која што се фокусира на црковни активности, како давање и служење, серии за Стариот Завет, серии за Новиот Завет, имаме серии за Божик, и имаме една, две, три серии за практични теми од животот, како семејство, брак, финанси, родителство. Имаме серија за доктрините, која што се нарекува големите прашања,
Но добро е сите овие работи да се планираат однапред. И за мене тоа е помал притисок, бидејќи знам каде одиме. Втората голема работа на која треба да обрнеме внимание е заедницата. Еден од најпознатите текстови во Новиот Завет за локалната црква е во Дела Апостолски 2 глава, 42 до 47 стих. Но јас би се посветил само на еден дел, каде што вели, се посветија на учење од апостолите, на заедничките собири. Овде вели беа заедно, се нагласува фактот дека беа заедно. И овој збор заедно е како лепило за црквата. Ако ние не би се собирале заедно како локална црква, можеме да гледаме и други проповедници, сигурно имаат подобри проповедници и од мене. Но оно што ја прави локалната црква уникатна е заедништвото, близината. Според моје мислење има две нешта кои ја движат локалната црква. Едното нешто се нашите неделни собирања. Другото нешто, колко што е исто така важно, се малите групи, каде се собираме за да дискутираме, да се молиме, да се изградуваме едни со други. За мене тоа е значењето на локалната црква. И би сакал да ве охрабрам преку ова нешто за да поблизо го разберете значењето на локалната црква. Big picture item, if I could put it like that, that for me is a massive part of being involved in a local church is the development of leaders. Третата голема слика, ако би можам така да кажам, кога зборуваме за локалната црква, е изградување на лидерството. За мене навистина беше интересно тоа што Исус во предходниот пример можеше сам да направи се. Тој можеше да го зеде лебот и да подели на другите. И другите ќе рече, о, прекрасно направи. Иисус секогаш е прекрасен. Но интересно е што тој го даде лебот на учениците, тие да го делат. И вистинското чудо на умножување се случуваше во раците на апостолите. Оваа сторија не вели дека кога Исус го држеше лебот се умножуваше. Тој им го даде на нив. И замислете, како се чувствуваат тие кога кршат леп и додека ја држи едната половина се создава цел леп. И потоа добивате уште повеќе леп. И уште повеќе. Како делите, тој се создава повеќе. Го давате на другите. И кај вас се создава една увереност. И на крај, она што останало го собирате и откривате дека 12 кошници останале. Разбирате дека Исус сака вас да ве научи лекција дека умножувањето се случува во вашите раци како ученици. Затоа, ако сакате вашите водачи да имат некакво искуство, тогаш дадете им го лебот во нивните раци. Ние престануваме да ги развиваме способностите кај водачите, бидејќи мислиме дека се можеме сами. Но ако не им го даваме лебот и рибата во нивните раце, нема да ја видиме, да го видиме чудото на умножување во нивните раце. За мене, идејата за развивање на водачи оди на две нивоа. Првото е грижата за постоечките водачи, а второ, изградување нови водачи.
Грижата за постоечките водачи е навистина важна. Некои од вас може би активно сте водачи 20 години и правите работи со затворени очи. И кога има такви водачи, може би си велите, тие се во окей, јас можам сега да создам нови. Но тие си велат, а сега кој ќе се грижи за нас? И навистина голема инвестиција е ако вложуваме и во тие што веќе се водачи. Но ако само тоа го правиме, ја пропуштаме радоста од доаѓањето на нови водачи. Понекош навистина тие имат нови идеи и ги прават работите поинаку. Дел од процесот во менторирањето е и разговарањето со другиот и слушувањето на другите. Ние можеме да научиме од нив исто колку што и тие може да научат од нас. Така да тоа се трите големи нешта за кои што зборувавме. Ајде сега да зборуваме за три мали работи кои исто така се важни. Број 1. Нашите практики на неделните богослужби. Сите ние имаме практики за време на неделните богослужби. За некои тоа е само проповедањето, слушаш и си одиш дома. Но за да има големо влијание за луѓето што ги посетуваат нашите богослужби, треба да внимаваме на ситниците. Може би за некој е премногу ладно, премногу топло. Така да, еве, нафрлете работи кои што сметате дека се мали, а сепак важни. Најнапред, еве, може да спомнеме таблата. Можат ли луѓето да препознаат каде се наоѓа вашата зграда? Или пречекот, дали луѓето што ги поздравуваат посетителите се потполно нови? Понатаму звукот, дали звукот е доволно гласен или пак е премногу гласно? Осветлувањето, дали при прожектирањето се гледат јасно буквите? Температурата во просторијата, може би е премногу жешко или за некој е премногу ладно. Обидете се да најдете средина каде што луѓето ќе се чувствуваат пријатно. Понатаму музиката. Колку песни ќе се емитуваат? Дали ќе е предолго? Колку соопштенија ќе се емитуваат? Сето ова е дел од искуството на една неделна богослужба. Гледате, луѓето може би не знаат колку треба да трае една богослужба. Но ако таа трае два пати подолго од вообичаеното, некои ќе заспијат. Може би нема да забележите ако е премногу жешко, но има луѓе што ќе забележат. Затоа, внимавајќи на овие мали, но практични работи, ние помагаме луѓето кои што доваѓаат, а не го познаваат Христос, да се чувствуваат пријатно. Или што е со мајките со бебиња? Дали за нив има посебна соба? Тешко е ако нема. Или детската служба. Многу луѓе се приклучуваат на нашата црква заради прекрасната детска служба. И децата, кога ќе им се допадне тие, ќе ги потикнат и родителите да дојдат следната богослужба. Ние ќе ги пречекаме и ќе се радуваме на нив. Гледате, ни едно од овие нешта не предизвикува чудо на умножување. Кршењето на лепсом во мали делови, собирањето на кошници или делењето на луѓето од по 50, тоа не предизвикува умножување, но помага во дистрибуцијата на чудото. Пред некое време поканивме пријатели во нашата црква да бидат тајни наблюдувачи. Луѓе кои што никош не биле во нашата црква порано, за да го споделат нивното искуство со нас. И
Потоа, тие седеа со нас 45 минути и ни го споделуваа нивното искуство. На крај им дадовме некои подароци, но оно што се случи, ти, бидеќи доаѓаш секоја недела, не забележуваш некои детали. Но како посетител кој што доаѓа прв пат, тие забележуваат некои нешто. Сфативме, например, дека ни требат нови ознаки. Некои луѓе се пожалија и на температурата. Некои луѓе се пожалија дека не им е баш удобно таму каде што седат. Овие беа работи со кои што ние сме навикнати. Ние не ги забележуваме. Исто така, ако посетувате некоја друга црква за прв пат, може да земете и некои идеи од нив. Второто нешто кое се однесува на црквата и е многу важно, се однесува на црковниот календар. Оно што мислам овде е ритамот со кој што функционира црквата. Најдете ритам што функционира за вас. Не обидувајте се да ги копирате другите цркви. Јас открив дека ако не планирате, црквата може да доживе неуспех. Има луѓе кои што се полни со идеја, ајде да имаме многу црковни настани, но треба да имате добар план. Еве, например, ако знаете дека доаѓа активет конференцијата, во тој период не планирате ништо пред или после. Знаеки дека нашата црква е поврзана со тоа, ние се подготвуваме. За нас исто така Великден е голем настан. Затоа не планираме многу други настани околу Великден. Спомнав дека имаме и 4 семестри. Во некој од нив е подобро да имаме курсеви за обука и тоа го планираме грижливо. Најдобро да имате календар во кој што нема да се преоптеретите и да прегорите, туку ќе бидете продуктивни и ќе можете да се вклучите во локалната црква. Ние во црквата не трчаме спринт, туку маратон и сакаме за долг период да можеме да служиме во црквата. Ако немаме никаков одмор, никакви паузи и празници, тогаш тешко дека ќе успееме. И последната мала работа за која сакам да зборувам е комуникацијата во животот на една црква. Било кој двајца луѓе може да имат погрешна комуникација или недоразбирање, дури помеѓу маш и жена. Иако двајца кои што се сакаат можат да имат недоразбирање и погрешна комуникација, што кога станува збор за 50 или 100 или 500 во една црква? Затоа комуникацијата за оно што се случува во една црква е многу важно. Открив дека премногу комуникација е штетно, исто како и премалку комуникација. Например, еден од начините на комуникација денеска е имејлот. Ако им го преполните имејлот на луѓето со секојдневни пораки, колкумина од нив мислите дека ќе ги читаат? Тие само ќе ги бришат. Затоа, обидувајќи се премногу да им праќате, вие всушност ќе постигнете спротивен ефект. Ова се некои од начините на кои може да комуницираме во локалната црква за сообштенија. Можеме преку мејлови, преку SMS пораки, преку социјалните мрежи, преку медиумски канали и така натаму. Ние имаме многу активности во црквата. Многу нешта се случуваат секоја недела. И затоа воспоставивме правило. На неделните богослужби ги ограничивме сообщенијата најмногу до 3. Имам пријател пастор кој што ја води својата црква и кај него сообщенијата траат до 15 минути.
Тој скоро како да проповеда со неговите соопштенија. Луѓето дури си заминуваат од неговата црква и се жалат на предолгите соопштенија. Бидејќи луѓето не можат да памтат толку, можат 5-6, не можат да памтат многу соопштенија. И затоа ние тоа го применуваме во нашата црква. Имаме други канали како пренесуваме информација која е потребна. И одлучивме дека е важно како и колку често тоа треба да се прави. Комуникацијата треба да биде лимитирана, но регуларна, постојана. Се обидав денеска да го дадам моето најдобро во споделување на три големи работи: проповедањето, заедницата и изградба на водачи, како и три мали работи: неделни практики, црковен календар и комуникацијата. Да се биде вклучен во локалната црква може да е тешко, но црквата е единствено нешто по кое се враќа Исус. Не знам за вас, но јас сум воодушевен што можеме да поминеме време, енергија и да инвестираме во Христовата црква. Во контекст на вечноста, важно е сето ова што го правиме. И ве поздравувам за сето она што го правите и за учеството во оваа конференција. Држате ги очите отворени за големите нешта, но и за малите работи. Бог нека ве благослови.